НИПТ тест е неинвазивен пренатален генетски скрининг тест, кој што со голема сигурност утврдува ризик за одредени хромозомски промени. Јас сум доктор Маринела Василевска, генетичар во клиничката болница Аџи Бадем Систина. Препораката е сите трудници да го направат овој тест, бидејќи ниту една возрасна група не е исклучена од ризикот за хромозомски промени. НИПТ тест може да се направи со полни 9 недели или полни 10 недели, во зависност од методите кои што се употребуваат. Се препорачува дијагностички тест да се направи, за да видиме со сигурност дали состојбата е вистинска или пак е некој лажно позитивен резултат. Неинвазивниот пренатален тест е сигурен за мајката и за бебето, бидејќи се зема венска крв, но е скрининг тест кој што ни покажува ризик за одредени хромозомски промени, додека пренаталниот инвазивен тест, како што е хорион биопсија или амниоцентеза, се со одреден ризик по бременоста, меѓутоа даваат дијагностички податок, односно точни и сигурни резултати. Неинвазивниот тест може да ја намали анксиозноста и неизвесноста кај идните родители и да им донесе помирна бременост.